Ide për bashkësisë, ide prise, na shtyri ti përvishemi këti emisioni, duke orvatur ta çmojmë gjithashëm vlerën e saj, sepse ajo nuk e ka vetëm funksionin e tejpashëm, vizionar, për bashkëqenje dhe për bashkësi. Ky mendim spranon alternativë. Urrekëm në këtë vazh të ecim në gjurmët e dokumenteve, të tëra ti thesari mendor, trashëgim nga kjo bujari, që të nxjerrim në pah vlerat materiale, të cilat flasin me bindje të plotë në ditët tona. E pagëzojmë emisionin në përshtigjet e shekujve, me qëllim të vetëm që t'i konsultojmë këta shekuj dhe të nxjerrim prej tyre porosin për vetëdijen e njeriut. Na doli se të parët tanë, me heshtë apo pushkë, me fyll apo lahut, me armë apo pa armë, bukën e gojës kanë ndarë së bashku. Kjo parantes kohore flet me bindje të pamëdyshtë se lumturia gjendet vetëm në vallen e përbashkësisë. Po Mariçka bitka 1371 godina, turskite vojski veke se spomenuvaat i na delovi od teritorijata na Makedonija. За десетина години тие допреле и до албанските територии, така што многу македонци и албанци кои не сакале од разни причини да останат под власта на Турција, бегале пред наездата на турците и се префрлиле преку Јадран во јужна Албанија, каде во заеднички села или населби ги пренесувале и топонимите од Македонија, односно од Албанија. Овие преселници таму живееле заеднички во разни села во јужна Италија и во Сицилија. Во поглед на заедништвото меѓу македонскиот и албанскиот народ, има доста податоци дека по воспоставувањето на турскиот феудален систем и во Македонија и во Албанија се појавиле разни антифеудални движења во кои најповеќе учествувале селаните, албанци и македонци. Во овие антифеудални движења учествувале било посебно, било заеднички и двата овие народи. Така во времето на востанието на Муса Челеби од 1409 до 1413 година се споменуваат и македонци, и албанци, и турци кои заеднички учествувале во ова движење. Потоа во востанието на шејхот Бедредин во 1416 година исто така има податоци дека учествувале и македонци, и албанци, и турци. Во востанието на Скендербег од 1443 до 1479 година веќе има многу податоци за учеството на македонци, бидејќи еден дел од тоа востание се водело и на територијата на Македонија. И албански и